бидејќи ние имаме намера да покренуваме многу, многу истраги во врска со сите прислушкувани разговори и за финансиски истраги. Имено. Сека имаме податоци дека во периодот од 2008 до 2015 година од буџетот на Република Македонија во приватни џебови се одлеани голема сума на пари. Датлот на Комисијата за јавни набавки учили... Уште еднаш сакам да искажам, да ја искажам важноста на конфискацијата во кривичната постапка и дека никој не може да ја задржи непосредната и посредна имотна корис прибавена со кривично дело.